еве можеме ние да се дрзнеме да донесеме бенд од првата класа и при тоа да се плати по 100 евра. Ние кога имаме такви случувања, ретки, ама и имаме, коментарите секогаш цената е преголема, ама навистина не може да биде мала. Коштаат, моментов кога у светот и издаваштвото е ставено на маргините и бендовите веќе не заработуваат од тоа, само од концерти, цените се баснословни. Ако имаш ти создадена, изградена публика која што сака да слуша современа рок музика, тогаш тие нема да име проблем да дадат. Пошто даваат. Еве на Music на Exit на Music редовно одат. Македонци многу или во Бугарија на концертите, ама да, ретко од Чили ги гледат во Софија, во Армејски беше преполно, сигурно 2000 македонци имаше. Значи, возможно е, ние треба да работиме на ширење на таа публика. Значи, во таква ситуација кога ние од базата ќе градиме сериозна младина со критички став према се, значи нешто да ги согледува малку како што треба и музиката и љубовта кон македонската музика и култура биде на високо ниво, тогаш и тие самите ќе знаат кои ќе дојдат во своите години на посета, на можност да се посетуваат концерти, ќе знаат да проценат дали вреди да се даде или не вреди, на што треба да се отиде и на што. Вака џабе галамиме ние, најголем дел од популацијата за жал е заразена во изминатите 3 децении е заразена со таков шунт кој што доаѓа од северниот, источниот или кој веќе не сосе. Види, татковина на турбо фолкот е Србија, татковина е Бугарија во моментот.